Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Со основачкото собрание што се одржа во Зрновци, формирана е локалната акциона група, во која се опфатени 6 општини од источниот регион. Групата го доби називот Брегалница, а ќе работи на проекти со кои ќе се поттикне локалниот рурален развој, зашто би се користеле средства од програмите на Европската унија. Општините Кочани, Виница, Пробишти, Македонска Каменица, Зрновци и Чешиново Облешево станаа дел од локалната акциона група Брегалница, која ќе работи на развој на руралните средини во подрачјето што го покрива. На основачкото собрание што се одржа во локалната самоуправа на Зрновци беше речено дека иако групата е една од најбројните во Македонија, сепак ќе работи на рамномерно распределување на придобивките од стратегиите за развој, што е во согласност со законските прописи, националните програми и програмите на Европската унија преку пристапот на Лидер. Руралниот развој, искористување на природните богатства со одржлив развој, земјоделието, екологијата и туризмот. Замислата е дека лагот ќе има поголем пристап затоа што во европските фондови се работи на окрупнување. Со искуството на поголем број држави, употребени се програмите на Лидерот и имплементирани поголем дел на проекти, така да приоритетно би било опфаќањето на поголема територија и застапеност како еден допринос плюс за поголем пристап до средствата од европските фондови. Локалната акциона група Брегалница ќе биде правно лице помеѓу јавните институции, граѓанскиот сектор и бизнис заедницата во 6 општини, а во најскоро време ќе изготви заедничка стратегија за локален развој на руралните средини. Според правилникот, ваквите групи можат да опфаќаат подрачје до 30.000 жители, поради што градот Кочани ќе биде исклучен, но ќе останат другите населени места во општината. Основањето на локалната акциона група Брегалница е согласно повикот што го објави Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за пријавување и воведување на регистар на така наречени лагови за локален развој на руралните средини. Општина Кочани во соработка со комуналното претпријатие Водовод ќе преземе мерки за подобрување на хигиената на просторот на градскиот пазар. При увидот на состојбата што ја направија градоначалникот, комуналниот инспектор и директорот на Водовод, беше констатирано дека граѓаните реагираат со право, поради што ќе се размислува и за нови решенија за локацијата на пазарот. Локалната самоуправа на Кочани не бега од својот дел на одговорноста околу одржувањето на хигиената на јавниот простор, посебно за локациите за кои има и законска обврска. Токму просторот на градскиот пазар е едно од местата за чие одржување со години има реакции од граѓаните, поради што време е конечно да се преземат активности на терен. Ова, меѓу другото, беше речено при денешната обиколка на крајот од пазарниот ден, што ја направи градоначалникот Илиев во придружба на општинскиот комунален инспектор и директорот на комуналното претпријатие Водовод. Повод за посетата е токму информацијата на Канал 8, во која граѓаните реагираа за запуштеноста на деловните објекти на мостот кај пазарот. Се работи за приватен објект. За жал, собственикот веќе го изгубил правото на собственост и не можевме да утврдиме точно за чија собственост се работи. И едноставно ништо друго не ни преостанува како и минатиот пат што направивме акција за чистење на хотелот Центар, да и ова површина ја исчистиме, се со цел да на граѓаните и покажеме дека нашата задача ќе си ја исполниме онака како што треба. Дека сме идеални не, меѓутоа навистина бараме одговорност и од собствениците, а исто така ги замолуваме и граѓаните да внимаваат каде и што остават, се со цел да нашиот град биде пристојно место за живење и да нема вакви грди слики како што гледаме денеска. Иако Водовод нема законска обврска да чисти и одржува приватни објекти, беше речено дека претпријатието на свој трошок ќе се ангажира за подобрување на состојбата токму на објектите на мостот кај пазарот. Ова, значи, конкретно не е лична наша обврска, меѓутоа се со цел да ја подобриме хигиената во градот, ние ќе се потрудиме и овој проблем да го надминеме, како претходно што го чистивме и објектот стариот хотел Турист или Центар, значи и овој пат ќе направиме наш исчекор во тој дел, ќе го чистиме и овој објект комплетно. Купиштата отпадоци и нехигиената што останува во централното градско подрачје по завршувањето на пазарот е причина во општината да се размислува и за поинакви решенија.
Се поставува едно големо прашање дали навистина местото на пазарот му е овде и мислам дека ова тема е повеќе од зрела да размислуваме и да бараме решение за дислокација, односно за друго решение каде што граѓаните ќе можат да ги остварат сите своји права, меѓутоа централното градско подрачје како за хигиената, така и за другиот дел каде што сообраќајот и целокупното движење во овој дел на градот во денови на пазар навистина е оневозможено и граѓаните се обесправени во овој дел, не може да се ги извршуваат своите секојдневни задачи. Градоначалникот Илиев рече дека ќе мора брзо да се бара решение за дислокација на пазарот, за да се промени сегашната состојба во централното подрачје на градот. Уште пред 10 години, како варијанти се споменуваа локацијата каде што се одржува панагерот или пак во близина на градскиот базен. Но за тоа би требало да се направат стручни елаборати и да се организираат трибини со граѓаните. Над 1000 пензионери од Кучани годинава ќе добијат дрва за огрев. Ги обезбедува Сдруженијето на пензионери од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Пехчево. Сдруженијето на пензионери од Кучани за идната грејна сезона обезбедува огревно дрво за пензионерите од општината, а годинава над 1000 пензионери ќе добијат огревни дрва, обезбедени од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Пехчево. Ова е традиционална соработка на Кочанското пензионерско здружение со подружницата од Пехчево, која и во изминативе неколку години доста коректно и одговорно ги испорача договорените количини на дрва за кочанските пензионери. Од Сдруженијето на пензионери Кочани истакнуваат дека ваквата соработка била повод и за предстојната грејна сезона дрвата да бидат обезбедени токму преку подружницата на Македонски шуми од Пехчево. Задоволството кај пензионерите е големо, истакнува за Канал 8 претседателот на Сдруженијето на пензионери Кочани Ѓорѓе Серафимов, бидејќи навреме им беа доставени дрвата од шумскиот ревир на Малевшевијата, кој се карактеризира со квалитетно буково и дабово дрво. Истиот период лани 400 заболени. Годинава само 6 случаи на грип во Кочани и регионот, регистрира Центарот за јавно здравје. Грип нема, но настинки и вирози ги наполнија амбулантите. Лекарите со совети за заштита и превенција. Настинките и вирозите ги наполнија амбулантите во Кочани, но од сите овие случаи и инфекции на горните и долните респираторни патишта, само 5 случаи се со диагноза на грип, за разлика од лани, кога до третата недела од јануари Центарот за јавно здравје евидентираше околу 400 заболени од грип. Во Кочани и сите општини што ги покрива Центарот за јавно здравје има вкупно 6 заболени од грип, и тоа еден случај беше пријавен во октомври минатата година, а 5 ново регистрирани се од третата недела од јануари. Од ново регистрираните 4 се на возраст од 15 до 64 години, а еден е на возраст над 64 години, информираат од Центарот за јавно здравје Кочани. Релативно високите температури во текот на денот и минусните во текот на ноќта даваат подлога за зголемување на бројот на заболени лица со вирози и настинки, но и со грип, велат лекарите. Инаку за Кочани за оваа сезона беа обезбедени 900 вакцини против грип, за општините Делчево и Македонска Каменица 500, Виница 450, Берово 350 и за Пехчево 200 вакцини. А за само 3 дена од почетокот на вакцинирањето, во Кочанскиот центар за јавно здравје беа потрошени повеќе од половина од намавените вакцини. Со представувањето на творештвото на роднокрајниот автор Атанас Георгиев започна реализирањето на проектот под наслов Поезијата, повод и причина. Истиот е по повод одбележување на значајен јубилеј, 50 години постоење на Центарот за култура Бели Мугри. Со представување на роднокрајни автори и со други активности, Центарот за култура Бели Мугри го одбележува големиот јубилеј, половина век постоење. По повод одбележување на 50 годишнината од основањето на институцијата, книжевно-издавачката дејност при установата подготви проект под наслов Поезијата, повод и причина. Истиот ќе се одвива етапно во текот на целата година, кога ќе бидат представувани роднокрајни автори. Проектот започна со представување на авторот Атанас Георгиев и неговото творештво. Пишувам поезија од многу мали години
ама првата книга успеав да ја издадам дури пред една година. Мислев дека е многу тешко, дека е многу страшна работа, а оно било толку едноставно. Сега спремам да не биде фалба, веќе у подготовка друга книга. Чест ми е и многу големо благодарност што оваа манифестација сега се започнува прв пат со мене при Дома на културата, промоција на роднокрајни автори, околу книгата рефлексии, таа книга за возрастни, рецензент ми беше Ленчи Стојменова, подпомогната ми е исклучиво, јас не сум барал на спонзори, туку спонзори се на моите две керки. Во текот на годината Центарот за култура Бели Могри ќе продолжи со представување на книжевни портрети на останати роднокрајни автори, кои што со своето творештво дале придонес во развојот на оваа установа, но и на кочанската културна книжевна сцена. За понеделник, 5 февруари, е закажано представувањето на творештвото на роднокрајниот автор Киро Герасимов. Во Средното општинско училиште Љупча Сантов се одржа втората обука како дел од проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Целта на проектот е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаимното разбирање, толеранцијата и културата на диалог. Со првата работилница што се одржа во основното училиште Раде Кратовче во Кочани почнаа активностите како дел од проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Волонтерите на општинската организација на Црвениот крст денеска ја реализираа втората работилница или обука, која има за цел да ги обучи учениците кои што се учесници како да се подготви, имплементира и документира мал проект за помош на локалната заедница. Истата се одржа во Средното општинско училиште Љупча Сантов. Самиот проект тече на тој начин што се одржуваат три работилници, односно обуки, во кои првата и третата работилници ја држат обучени пехави дисеминатори, а денеска втората работилница ја држат обучени пехави инструктори. На денешната работилница младите волонтери, односно потенцијални волонтери во Црвениот крст ќе се запознаат со начинот на изработка на проекти, со детектирањето на целните групи, како и помош на социјално загрозени семејства. По завршување на втората обука следува и трета обука, која се однесува во делот на документирањето, која држи обучен пехави дисеминатор. По завршување на третата обука младинците се детектуваат со одредени знаења, излегуваат на терен, детектираат целни групи, ги задоволуваат потребите на целните групи, ги така задоволените потреби ги документираат, целиот проект го документираат и крајниот рок е 20 април, каде што проектите се испраќаат во ПХВ канцеларијата, следат нивно оценување и на крајот прогласување на општинска организација која има изработено најдобри проекти. Црвен крст во акција промоција на хумани вредности е проект кој што со години континуирано се имплементира во нашава земја од страна на општинските организации на Црвениот крст. Главната цел на истиот е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаимното разбирање, толеранцијата и културата на диалог. Мисијата на програмата е промовирање на културата на диалог како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот преку принципите и вредностите на Црвениот крст. После оваа обука, младите волонтери се подготвени да ги стават своите новостекнати знаења во пракса. Подржани од нивните дисеминатори, тие почнуваат да ги реализираат своите мали проекти за помош на локалните заедници во кои што живеат. Следуваат информациите од спортот. Привршува зимскиот преоден рок за фудбалерите во сите македонски лиги. Од фудбалскиот клуб Осогово информираа дека го засилиле играчкиот кадар со уште тројца нови фудбалери, со што досега вкупно 9 имиња дојдоа од други клубови во Кочанскиот второлигаш. Драган Паунов, Павле Петров и Божидар Ангеловски се тројцата нови фудбалери кои потпишаа договори за настап во фудбалскиот клуб Осогово.
Со тоа полека се заокружува обновувањето и зајакнувањето на играчкиот кадар, што го најави новиот управен одбор по преземањето на тимот. Од почетокот на преодниот период до сега вкупно 9 играчи од други клубови му пристапија на кочанскиот второлигаш, поради што од стручниот штаб очекуваат во продолжението од првенството да се обезбеди опстанок во лигата. Инаку, 27-годишниот Паунов е повратник во Осогово, а доаѓа од редовите на Каменица Саса и е фудбалер од офанзивниот ред. 22-годишниот Петров пак во првиот дел од сезоната настапуваше во Вардар од Неготино, каде играше на крилните позиции од теренот. Со своите 19 години Ангеловски е најмладото засилување на кочанскиот тим, со што се зацврстува на паѓачката линија. Тој потекнува од школата на Скопски работнички. Предходно на жолту-сините им се придружија и Петар Јаневски од Штипска Брегалница, како и Владимир Жоглев и Христијан Митревски од Победа од Валандово. Исто така дојдоа и Никола Стоиловски од Академија Пандев, Никола Костадинов од Победа Валандово и Слагијан Митевски од Кратовски Силекс. Во меѓувреме екипата ги продолжува подготовките на стадионот во Кочани, при што од овој викенд тренинзите ќе се интензивираат, односно ќе се тренира по 2 пати дневно. Исто така останува исполнувањето на планот за одигрување на закажаните пријателски надпревари со екипи од Македонија и од Србија. Борачот на Спартак Столе Евтимов ги промени клубските бои и ќе настапува за Лирија од Скопје. Со тоа е направен првиот трансфер во преодниот рок, во кој скопскиот клуб добива големо засилување. Младиот борач Столе Евтимов од Кочани, кој до неодамна беше член на боречкиот клуб Спартак, во иднина ќе ги брани боите на Лирија од Скопје. Договорот за настап тој го потпишал деновиве, со што практично и се официализира преминот во екипата со која и досега тренираше. Со оглед што своето средношколско образование го реализира во Скопје, на 18-годишниот Евтимов му беше овозможено без проблеми да ги користи просториите на неговиот нов клуб, иако службено се водеше како борач на Спартак. Преминот во Лирија ќе биде големо засилување за скопјани, посебно во категоријата до 86 кг во која кочанскиот борач ќе им биде сериозна конкуренција на своите противници. Евтимов беше еден од најнадежните борачи на Спартак, а потврда за тоа покрај другите успеси е што минатата година во мај тој се закити со златен медал на државното првенство за јуниори што се одржа во Скопје. Во ноември пак на силниот турнир Адем Јашари во Косово освои сребро, победувајќи ги противниците од Северен Кипар и од Албанија. Почитувани, тука ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.